Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во рамките на кампањата за одбележување на Светскиот ден на жртви од сообраќајните незгоди, кој од Обединетите нации е прогласен на 16 ноември оваа година, меѓутоа се реализира и во текот на деновите после 16. Денес, во соработка со Министерството за внатрешни работи, Одсекот за превенција, Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата од општина Босилово и општина Босилово, на подрачјето на општина Босилово спроведува активности во рамки на кампањата сеќавање на Светски ден од жртвите од сообраќајни незгоди. Во оваа прилика сакаме да укажеме, односно да одадеме почит на сите загинати во сообраќајни незгоди и да испратиме силна порака до учесниците во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, се со цел да не ни се случуваат вакви несакани последици. Спроведувањето на кампањите е долгорочен процес, за да ги почувствуваме придобивките од истите. Со оглед на тоа со кои податоци располагаме ние, во овој момент, значи, бројот на загинати лица во Македонија е споредбено со истиот број и минатата година. Значи, се движи некаде на исто ниво. Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет секојдневно работат на терен во спроведување и реализација на кампањите, се со цел да придонесат за што побезбеден и поуреден сообраќај, а со самото тоа и за намалување на бројот на сообраќајни незгоди со загинати и повредени лица. Најчести причини за случување на сообраќајните незгоди, согласно статистиките кои што ги имаме, тоа е неприлагодената брзина спрема условите, состојбата на патиштата, управување возила под дејство на алкохол, непрописното пристигнување, управување на моторно возило без положен возачки испит, а како пропратни елементи во сите овие случајни сообраќајни незгоди се јавуваат невниманието кај возачите, особено во делот на користење на електронските уреди, мобилни телефони, слушалки. Во рамки на кампањата Светски ден на сеќавање на жртвите од сообраќајни незгоди, денес во општина Босилово се организираа сообраќајно-едукативни активности, вклучително и марш за подигање на свеста за последиците од сообраќајните незгоди. Годишно во Република Македонија од 130 до 140 лица го губат животот во сообраќајни незгоди, или за 4 години може да се каже дека едно просечно македонско село исчезнува од демографската карта на Република Македонија. Целта на денешниот настан е да испратиме апел и порака до граѓаните дека сите ние сме потенцијални жртви во сообраќајни незгоди, дека секој кој што загинал во сообраќајна незгода никогаш не претпоставувал дека токму него може да му се случи тоа. Затоа апелираме да бидеме внимателни и одговорни во сообраќајот, да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи како најважен услов за безбедно учество во сообраќајот на сите учесници. Републички совет за безбедност на сообраќајот на патиштата.